Дали може да прочитам коментари, да се обратам на оваа теза која што ја шират ВМРОвците? Вика, мала земја сме и мора да се игра и со едно и со други. Ако фатиш една страна, стриктно ќе го јадеш од другата 100%. Не вика Мицко дека добро игра, мора да се игра со двете страни. Сега ти кажам една клучна поента. Еве, ние фаќаме да играме со сите страни. Дали Македонија е во состојба, на пример, да диригира геостратешки проект на Кина? Бидејќи за да играш со некого, ти треба тој да зависи од тебе за нешто. Дали ти си, на пример, на некаков начин геостратешки важен за За Кина, Јапан? Да. Ти не си битен, човече, од аспект на тоа што твојата територија е толку мала, Добро. што нив им требаат 20 милиона евра повеќе за да ја свртат цевката, не да помине покрај Крива За Паланка, него коридорот ќе 10, помине за низ коридорот Петрич. 10. И за коридорот 10 може како? Албанија, Грција, Бугарија. Ако нив им треба, може. Ако ти не си им компатибилен, може. Да сме играле со сите. Преска прашав, имаме ли трговски брод за да играме со сите? Ќе извеземе ли у Бразил нешто? Ќе извеземе ли во Аргентина нешто? Било која земја од БРИКС нешто, у Азербајџан, у не знам каде. Ние ќе извеземе таму кај што можеме да стигнеме. За да играш со сите треба да си играч. Ја не го навредувам Мицкоски. Ние сме димензија на земја која не може да игра. Заради тоа треба да си ги процениме силите и да не си играме играчки, туку да бидеме конструктивен дел од некаков план кој што го имаме. Што можеме ние да играме? Еве, ти самиот го илустрираш тоа. Ќе свртат цевката за 20 милиони.